Добар ден. На средина на септември почна академската година. За ова и за другите денешни случувања гледајте во Дневникот со кој почнуваме веднаш по кратката најава. Денес започнува академската 2015-2016 година. Приоритет годинава и на УГД и на Министерството за образование е изградба на студентски дом во Штип. Во Пехчево ќе се гради дом за стари лица. Старата амбуланта ќе биде реновирана и за две години применета во дом за стари. Предноста ќе имаат лицата со мали примања. Младиот каратист Мартин Стојменов од Кочани го освои првото место на државното првенство за кадети и јуниори. Викендов ќе се бори за пласман на светското првенство во Џакарта, Индонезија. Денес започна академската година на државните универзитети. На свеченоста во Универзитетот Гоце Делчев на студентите им се обрати ректорот Блажо Боев и заменик министерот Спиро Ристовски, кои на студентите им посакаа успех во академското образование. И градоначалникот на Штип Илчо Захариев им посака успех во студирањето на студентите на Штипскиот универзитет. Започна новата академска година 2015-2016 на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Првиот академски час на осмата генерација на студенти денес свечено се одржа во мултимедијалниот центар на универзитетот. Оваа година околу 3000 студенти се запишаа на 12 факултети и три академии, препознавајќи ја својата иднина токму на овој универзитет. Приоритет и оваа година за ректорот се студентите и квалитетна настава. Квалитетна настава и работа со студентите за да добијат добро образование, да се снајдат во живот и да добијат квалитетни работни места потоа, по завршувањето на образованието. Од Министерството за образование најавија дека наскоро ќе се реши едно од битните прашања за студентите, а тоа е проширување на сместувачките капацитети и изградба на студентски дом. Врз основа на проекциите и плановите кои што ги имаме поврзани со студентското сместување, има во план, ние со досегашниот и сега и со новиот ректор, заеднички ќе процениме каде, во која фаза и со колкав капацитет ќе се пристапи во насока на обезбедување на дополнителни студентски места, така да тоа е во рамки на приоритетите кои што заеднички со раководството на универзитетот ќе ги реализираме во следниот период. Благодарам. На вчерашната ректорска управа, професор доктор Саша Митрев официјално му ја предаде функцијата на новоизбраниот ректор, професор доктор Блажо Боев. За нов ректор, професор доктор Боев беше избран на 110-та седница на Универзитетскиот сенат, со што доби мандат од 4 години и на оваа функција може да биде најмногу два мандати. Остануваме со образованието. На две недели од стартот на училишната година, сѐ уште не е извршена целосна замена на старите учебници. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски денес во Штип изјави дека во наредните 10 дена старите учебници да бидат заменети со нови. За да не се повтори овогодишниот проблем и догодина, тој апелира училиштата навремено да ги пријават потребите од нови учебници. Учебниците континуирано се заменуваат, како што и беше најавено од страна на нашето министерство, се врши комплетна дистрибуција на учебниците, меѓутоа истовремено треба да бидеме свесни дека станува збор за огромна количина на учебници низ сите училишта во Република Македонија. Очекувам во наредните десетина дена да се заврши со процесот на замена на учебниците, затоа што во тековниот месец веќе во најголем дел е извршена замена на сите пријавени учебници од страна на училиштата и повторно апелирам и во иднина и нормално следната година училиштата многу поконкретно да се занимаваат со прашањето со потребата од промена на учебници, затоа што ние како министерство реализираме тоа што ќе го добиеме како информација од самите училишта. Со наредниот прилог одиме во Пехчево, каде во наредниот период ќе се гради дом за стари лица, најави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Неодамна отворениот дом во општина Берово е единствениот од ваков тип во државата. Општински установи, домови за грижа на стари лица по теркот на беровскиот ќе се градат и во други општини од државата. На истокот најбрзо дом за стари лица ќе добие Пехчево, најави министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Старата амбулантна зграда ќе биде реновирана во модерен објект за згрижување на стари лица кој во рок од 2 години треба да биде изграден од страна на купувачот. Како министерство и понатаму ќе продолжиме со низа активности за зголемување на капацитетот на старските домови во Република Македонија, за отворање на нови старски домови. Изминатите неколку месеци се продадоа неколку локации за изградба на старски домови, односно четири локации, меѓу кои локацијата во Пехчево, каде што купувачот на објектот, кој што порано беше старата амбуланта, има обврска во период од 2 години да отвори старски дом. Меѓутоа, исто така се продадоа и локации за изградба на старски домови во Охрид, во Илинден, исто така и во Аеродром, а набрзо ќе излезе јавен повик и за продажба на локација во општина Петровец, во Катланово, исто така во Богданци. Во соработка и со останатите општини во Република Македонија ќе направиме максимални напори за континуирано да влијаеме на зголемувањето на капацитетите за згрижување на стари лица, меѓутоа исто така и за зголемување на квалитетот на услугите кои што ги даваат истите капацитети. Приоритет за згрижување во овие институции ќе имаат старите лица со ниски примања и оние со нарушено здравје. Старите лица во Република Македонија имаат, особено оние кои што се во потешка здравствена состојба, имаат неопходна потреба од секојдневна и континуирана грижа. Токму таа потреба ја наложува и поголемата потреба од институции кои што ќе овозможат 24 часовна грижа за старите лица. Верувам дека приоритет ќе имаат оние кои што имаат пониски примања и кои што се во потешка здравствена состојба. За сега, неодамна изградениот објект во Берово е единствениот од ваков тип во државата, кој е општинска јавна установа за згрижување на стари лица. Започна доградбата на детската градинка Весели цветови во Делчево. Потпишан е договорот за доградба на градинката со фирмата изведувач, која градежните работи треба да ги заврши до Нова година. Започнува доградбата на детската градинка Весели цветови во Делчево. Општината го потпиша договорот за доградба со фирмата Деконком од Скопје, а финансиските средства се обезбедени преку проектот за подобрување на општинските услуги, финансиран со заем од Светска банка. Денес со фирмата изведувач Деконком го потпишуваме договорот за доградба на градинката и се надеваме дека ќе ставиме крај на овој проект кој што се провлекува веќе подолго време. Знаете, градинката е еден од посуштествените проблеми за општина Делчево. Така да, остануваме на тоа дека времето кое што е пред нас, за неколку месеци, овој проект ќе биде затворен на општо задоволство на сите наши сограѓани. Во рамки на проектот за доградба на Весели цветови ќе бидат изградени нови четири училници со тоалет, изградба на ходници помеѓу училниците, како и изградба на помошни простории. Воедно доградбата ќе вклучува и нова фасада со термоизолациски карактеристики, како и инсталација на подно греење во новите училници. Согледувајќи ја ситуацијата на терен, у која фаза се наоѓа сега градинката, ние се надеваме дека до Нова година, здравје Боже, ќе биде готова Нова година, Делчево да има нова градинка за децата да имаат каде да престојуваат. Четири простории се нови унутра, комплетно реновирани, значи со енергетска согласност по најнови стандарди и системи опремени. Сумата за доградба на детската градинка изнесува 17 милиони и 600 илјади денари, а досега во рамки на овој проект се инвестирани околу 2,7 милиони денари средства од буџетот на општината. Сумата предвидена за изградба на оваа градинка, еве, до сега имаме потрошено 2,7 милиони денари средства од буџетот на општина Делчево, а сега станува збор за околу 17 милиони 600 илјади денари, средства кои што општина Делчево ги добива преку кредитно задолжување од Светска банка. Како што истакна градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански, со реализацијата на овој проект ќе се реши еден горлив проблем за граѓаните од општината, бидејќи капацитетот на градинката ќе се зголеми драстично за уште стотина дечиња. Црвениот крст и сообраќајната полиција во Штип со заеднички проект ги едуцираат учениците за сообраќајна култура и прва помош при сообраќајни незгоди. Во просториите на Општинската организација на Црвениот крст во Штип денес беше одржан иницијативен состанок на дел од волонтерите и командирот на сообраќајната полиција, на кој се разгледуваше предлог проектот Научи прва помош и однесувај се одговорно во сообраќајот, предвиден да се реализира во тековната учебна година. Во досегашната соработка со Општинската организација на Црвениот крст се произлезе една иницијатива за организирање на ваква едукација на младите со цел поголема безбедност во сообраќајот, подигање на свеста на сите учесници во сообраќајот, а со тоа да се намалат сообраќајните незгоди, како и последици од истите. Предвидени се реализација на повеќе активности, како што се обуки за прва помош, обуки за безбедност во сообраќајот. Предвидено е да се организираат натпревари, телевизиски квиз, со цел подигнување на свеста кај младите за овие две дејности, поттикнување на натпреварувачкиот дух кај младите, со што се надеваме дека оваа година бројот на младите лица кои што ќе бидат обучени ќе биде зголемен за разлика од ланската година. Целна група на проектот се учениците од основно и средно образование, на кои претставници од сообраќајната полиција и волонтерите на Црвен крст ќе им ја презентираат важноста на одговорното однесување во сообраќајот и значењето на првата помош како во секојдневниот живот, така и при сообраќајни незгоди. Кога ќе се најдат во кои ќе се затекнат на место на сообраќајна незгода, односно во поопасна ситуација, да разликуваат живот или смрт и на тој начин да знаат на правилен начин и навремено и правилно да укажат прва помош со цел да спасат некој живот. Последователно обучувањето ќе биде сигурно претходно предвидени термини или низ училиштето. За почеток учениците ќе добијат промотивни материјали кои наскоро ќе бидат дистрибуирани во училиштата, по што ќе може да се пријавуваат за учество во проектот. Ќе се организираат повеќе работилници, а последната активност на проектот „Научи прва помош и однесувај се одговорно во сообраќајот“ ќе биде организирање на квиз натпревар каде ќе се промовира стекнатото знаење. Досегашните искуства покажуваат дека се пријавуваат околу 70 до 100 ученици. Очекуваме и поголем број на пријавени, затоа што учесниците ќе можат да формираат групи по пет-шест души и притоа тоа ќе биде како еден натпревар со повеќе групи и притоа најдобрите би биле наградени. Според првичниот план, предвидено е овој проект да заврши пред крајот на учебната година, односно во мај 2016. Третата фаза од едукативната работилница за културното наследство на Кочани и Кочанско се реализираше денес во Кочани. 20-тина дена ќе бидат изложени делата на учесниците во овој проект, ученици од основните и средните училишта во Кочани. Музејската збирка на Кочани како депанданс на Археолошкиот музеј на Македонија денеска го имаше третиот дел од едукативната работилница посветена на културното наследство на Кочани и Кочанско. На работилницата учествуваа 27 ученика на возраст од 9 до 16 години од кочанските основни и средни училишта. Главната цел беше да покажеме дека преку игра, преку едукација може многу повеќе да се научи, значи тие ги доловиле основните црти на тоа што можеле да го видат и на тоа што тие си го замислиле. Во најголем дел инспирација, како што и сами можете да забележите, наоѓаат во накитот и тоа уште од најстарите изработки кои што овде јас можам да ги препознаам, потекнуваат од енеолитот, 5000 години од пред наша ера, иако презентацијата започнуваше со каменото време, значи од 7000 години пред нашата ера, меѓутоа енеолитот и железното време изобилуваат, како и средниот век, изобилуваат со прекрасен накит и во најголем дел учесниците на работилницата инспирацијата ја наоѓаат токму во тој дел. Откриениот археолошки материјал кој на учесниците им беше прикажан преку видеопрезентација беше доволна инспирација и предизвик да се создадат дела кои во целост ги осликуваат археолошките предмети од повеќе археолошки локалитети во општината. Работев во месецот мај во работилницата и сликав со темата акрил. Средниот век ми беше многу инспиративен, особено накитот, па го претставив како тоа изгледал на жените во средниот век. Многу ми беше интересна работилницата, бидејќи овде заедно цртавме, а и многу научив за археолошките остатоци во Кочанскиот регион. Моите изработки ги работев со молив и со црно туш пенкало. Цртав стари археолошки пронајдоци кои што се најдени во Македонија и со темперни бои. Инспирација, па гледав од некои примери, мојата наставничка Марија. Изложбата на дела од работилницата за културно наследство на Кочани и Кочанско во Етно куќата ќе биде отворена во наредните 20-тина дена. Од петок до недела се одржува Штипската пастрамајлијада. Покрај вкусната храна и чиновската пастрамајлија, гостите на оваа гастрономска манифестација ќе ги забавуваат Желко Самарџиќ, Калиопи и други, а главна ѕвезда ќе биде фолк дивата Цеца Режнатовиќ. На само три дена пред почетокот на пастрамајлијадата во Штип, познати се деталите за осмото по ред издание на манифестацијата, која го слави гастрономскиот бренд Штипската пастрамајлија. Предвидени за годинашно реализирање на пастрамајлијадата 18, 19 и 20 септември. Започнуваме од петок со програма која што официјално започнува од 20 часот. Меѓутоа, штандовите и останатото она ќе профункционира многу порано. Се инсталираме веќе од утре на тој простор. Во делот на содржините кои што ќе ги има во оној протоколарен дел, да кажеме дека ќе има она традиционална изработка на џиновска пастрамајлија, Мак Промет и ова година ја изготвува, подготвува неа. Ќе имаме натпревар во брзо јадење, ќе имаме натпревар во брзо послужување, тоа угостителите веќе се подготвуваат да видат кои од нашите угостителски објекти го имаат најбрзиот келнер. А за музичките ѕвезди мислам дека доволно веќе сте информирани, но сепак да кажеме дека во трите дена имаме по неколку артисти кои што мислиме дека ќе го задоволат интересот и ќе направат добра забава. На пастрамалијадата ќе учествуваат 26 угостители и три винарии, кои ќе нагостат околу 100.000 посетители. Во текот на вчерашниот ден беше распределувањето на штандовите, помина без никаков проблем, на општо задоволство на сите утврдувањето на цените. Тие се ангажирани, укажано им е дека треба да внимаваат на квалитетот на пастрамалијата, на големината, со цел да не дозволиме ексцеси, бидејќи ова се случува по осми пати веќе, не треба да се дозволи да бидеме на некој начин критикувани заради тоа што квалитетот на пастрамалијата или нивната големина не била на ниво како што луѓето очекуваат. Значи, огромна благодарност до генералниот покровител Скопско и до традиционално фирмите кои што ја помагаат манифестацијата, тоа се винаријата Тиквеш и Штипски брилијант. Од локалната самоуправа апелираат Штипјани овие три дена да ги остават автомобилите дома. Да дојдат пеш на локацијата до Иле и да учествуваат на пастрамалијадата, со што ќе помогнеме во, така да кажам, сообраќајното решение околу оние кои што ќе дојдат од регионот и од Македонија, да им овозможиме тие да дојдат со автомобили, тие да ги паркираат, да најдат место за паркинг, а ние сите да излеземе пеш и да помогнеме во реализација на манифестацијата на тој начин. Оваа година ќе има поставено сообраќајни знаци и патокази, кои што сите оние заинтересирани кои што доаѓаат од источниот регион, па и од Скопје, Велес и од Радовиш и Струмица, ќе бидат информирани каде да се движат и каде најлесно да влезат во Штип без да се направи некој поголем хаос. Важно е да се каже дека, значи, при влегување од Кочани, Виница, од горниот дел, значи, ќе постојат патни знаци и оние кои што доаѓаат на пастрамалијадата ќе бидат пренасочувани преку Балван и мостот, значи преку општина Карвинци да влезат, со цел да се растовари влезот од кај Чардаклија и главниот влез од кај Велес и Скопје. И делот на угостителите е веќе завршен. На оваа година организацијата е на поголемо ниво, штандовите се во помал број, значи не со цел да биде полоша оваа услугата, него ли да биде подобра, да се даде поголема квадратура на угостителите да можат да дадат подобра услуга на своите клиенти. Цените околу пастрамалијата ќе бидат унифицирани на сите штандови, значи тоа е договорено на вчерашниот, нема да има разлики од штанд до штанд, исто така и за пијалото. Значи, со добра музика, која, и со добри пејачи кои се предвидени овие три дена и со добра организација од угостителите, се надеваме дека имаме добра забава. И само би порачал Македонијо, повелете на добра музика и добра штипска пастрамалија. Сцената останува на истото место. Штандовите се повлекуваат до тротоарите, така што на улиците ќе има доволно простор за посетителите. Угостителите ќе продаваат унифицирана пастрамајлија по цена од 120 денари. Со оглед на квалитетот на музичките ѕвезди и најавите на посетители кои доаѓаат од регионот, се очекува нивниот број да достигне над 100.000 од цела Македонија и регионот. Словенија е подготвена да прифати повеќе илјади мигранти, доколку тие тргнат кон таа држава по затварањето на унгарско-српската граница, соопшти словенечкото Министерство за внатрешни работи. Министерството ги повика општините и граѓаните да покажат солидарност и да ги прифатат мигрантите, доколку тоа биде потребно. Египетски милијардер вчера соопшти дека води преговори за купување на два грчки острови, на кои ќе насели илјадници бегалци од Сирија и од други конфликтни зони. На почетокот на септември богатиот египетски бизнисмен предложи на Грција и Италија да купи од нив острови на кои ќе бидат прифатени мигрантите. Од почетокот на годината, над 430.000 лица, главно од Сирија, го минаа Средоземното море, бегајќи од сиромаштија или од конфликтите во своите земји, со надеж да стигнат до Европа, покажуваат податоците на Меѓународната организација за миграција. Следните две години би можеле да бидат најтоплите досега забележани во светот, се наведува во истражувањето на Метеоролошката служба на Велика Британија. Експертите предупредуваат дека климатските промени би можеле да се случуваат под влијание на зголемувањето на емисии на гасови и природни движења. Се очекува феноменот Ел Нињо на Пацификот да влијае врз вкупното затоплување во светот. Мартин Стојменов од Кочани на изборниот турнир, односно државното првенство за кадети, јуниори и јуниорки до 21 година, го освои првото место во категоријата до 60 килограми. Тој извојува три победи, со што го зазема првото место. На 11 септември, во петокот, се одржа државно првенство во Скопје. Ова државно првенство ни беше исто така и изборно првенство за светското првенство што ќе се одржи во Џакарта во Индонезија. За две недели не очекува исто така уште едно изборно првенство, на кое учествуваат четворицата најдобри во категоријата. Ќе се бореме меѓу себе, кој освои прво место, според бодовите на селекторите, тој патува на светското првенство. Имав тројца противници, бев добро подготвен, после долга пауза од повредата, се подготвував подолго време и ги совладав сите противници. Така, што да очекуваме во иднина? Па во иднина не очекува, исто така не очекува уште за месец дена не очекува државно првенство, тоа државно првенство ќе ни биде за европско првенство и за балканско првенство. Следно што го очекува Мартин е подготовки за државното првенство, изборен турнир и балканско првенство. Во тек се подготовките за новата сезона на одбојкарскиот клуб Проби Штип. Новата сезона на овој клуб кој се натпреварува во Првата македонска лига ќе започне некаде крајот на октомври. Во Одбојкарската федерација во саботата се одржа и состанок каде беше продолжен рокот за пријавување на екипите кои ќе се натпреваруваат во Првата лига и кои што можат да се пријават до 18 септември. Според информациите кои ги добивме од претседателот на одбојкарскиот клуб Проби Штип Игор Манасков, најверојатно шест екипи ќе се натпреваруваат во новата сезона. Оваа сезона ќе биде трета по ред во која се натпреварува одбојкарскиот клуб од Проби Штип. Инаку оваа година по предлог на одбојкарскиот клуб Проби Штип и одобрување од страна на Одбојкарската федерација на Македонија на четири играчи Агенцијата за млади и спорт и додели државна стипендија Спортска надеж, а тоа се младите спортисти Мартин Јовановски, Филип Николовски, Никола Стојковски и Никола Митевски. Вечерва стартува новата сезона од најсилното фудбалско клубско натпреварување на светот, Европската лига на шампионите, со натпреварите од првото коло. Шампионската титула и оваа година ја брани силната Барселона, која во минатата сезона го надигра Јувентус со резултат 3:1. Оваа година има голем број на кандидати за големиот трофеј: Реал Мадрид, Манчестер Сити, ПСЖ и Бајерн Минхен. Иако дуелот Реал Мадрид Шахтјор треба да понуди нешто повеќе неизвестност во групата А, поголемо внимание привлекуваат ПСЖ и Малме. Интересно ќе биде и во групата Б, каде што холандскиот фудбалер Мемфис со новата екипа од ова лето Манчестер Юнајтед ќе игра во Ајндховен кај ПСВ, чии бои досега ги бранеше од 2006 година. Дефинитивно еден атрактивен дуел се очекува помеѓу офанзивниот Волфсбург и московската ЦСКА. Во групата Ц е дебитантот во Лигата шампиони, Астана против фаворитот Бенфика, додека Атлетико Мадрид ќе игра на жешкиот терен со Галатасарај. И на крајот е дербито на колото во групата Д, Манчестер Сити и европскиот вице-шампион Јувентус. Денеска и утре почнува новата сезона во мултимилионската Лига на шампиони, спектакл кој со нетрпение го очекуваат милиони љубители на фудбалот во светот. Ова е се во првото издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Следниот Дневник е во 20 часот. Имајте пријатен ден.